Тука постојат неколку прашања. За да се даде поконкретен одговор, потребно е утврдување на фактичката состојба од повеќе органи, но јас ќе се обидам да дадам свое мислење за дел од нив или пак насоки за понатамошно постапување. Доколку директорот е отсутен од работа поради болест, од било која причина, па вклучувајќи и боледување, не значи дека истиот треба да биде разрешен, затоа што по завршување на отсуството од работа поради болест, тој може да се врати на своето работно место и да ги извршува своите работни задачи, се разбира, доколку здравствената состојба тоа му дозволува. Во однос на прашањето за скратено работно време, треба да се има предвид дека истото го утврдува Комисија за оценка на работна способност при Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, се разбира, врз основа на здравствената состојба на работникот. Во однос пак на прашањето за правото на инвалидска пензија и нејзината висина, треба да се има предвид исто така дека одлучува комисија при Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, а висината, и доколку лицето се стекне со право, односно комисијата утврди дека лицето има право на инвалидска пензија, нејзината висина се утврдува согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување.